Речи се 6 милиони денари ќе даде Министерството за култура на Штипскиот завод музеј за реализација на проекти годинава. Најголемиот дел од нив, односно 5 милиони денари, се пари предвидени за активности за заштита на нематериалното културно наследство. 475 илјади денари се за проекти од областа на музеологијата, 380 илјади денари за два меѓународни проекти и за галериски проект околу 50 илјади денари. Од областа на заштитата предвидени се проекти за конзервација и реставрација. Конзервација имаме на некаде околу 30 до 40 икони кои што треба да се конзервираат и заштитат. Потоа имаме проекти кои што се однесуваат на Баргала, локалитетот каде што имаме неколку истражувања на Северниот Бедем и на Централната базилика. Имаме предвидено од археолошките истражувања еден проект кој што е на железнодопскиот тумул во населба Баби во Штип. Освен овие, годинава продолжуваат и две значени археолошки истражувања, за чија намена дополнително се обезбедени 8 милиони денари. Исто така имаме солидни истражувања кои што се однесуваат на заштитните археолошки истражувања за потребите на Боров дол, каде што се гради транспортна трака од Дамјан до Бучим и заштитни археолошки истражувања на патот Штип Радовиш, кој што е во фаза на отпочнување со градежни работи, а пред тоа треба да се завршат археолошките истражувања. За истражувањето на Боров дол предвидени се 2 милиони денари од рудникот Бучим. Додека за истражувањето на патот Штип Радовиш, Агенцијата за државни патишта ќе даде 6 милиони денари.